Американскиот лингвист Виктор Фридман, член на Македонската академија на науките и уметностите, е редовен професор на Универзитетот Чикаго, признат проучувач на словенските јазици, балканист и македонист. Неговата биобиблиографија ја испишуваат 380 научни труда, од кои половината се за македонскиот јазик. Мојот интерес за словенски јазици воопшто доаѓа од дома. На татко ми прв јазик беше руски. Тој беше роден во Винипег, во Канада, а незините во Русија. Татко ми нели работеше тогаш во железара, имаше пријатели од Србија, од Македонија и така јас раснав со и нивните култури, традиции, музика, јадење, пиење, се јазици секако. И во 71 година еден ден во лифтот за катедрата за словенски јазици професорот Голо ме праша, запраша господине Фридман, да не сакате да одите во Македонија на тоа, викам секако. И така Станкевич најде 200 долари за мене како студент, тоа беше доста за повратна карта за во Рим. А родителите ми дадоа 200 долари, тоа беше од Рим до Белград повратна, и јас од мојот џеп од Белград до Охрид за семинар за македонски јазик. Професорот Фридман стана огнен борец за македонскиот јазик, научно бранејќи ја неговата посебност. Јас бев сосема свесен дека македонски не е ниту српски, ниту бугарски, а камоли грчки. И кога имаше толку напади врз македонскиот јазик, мислам, од чисти научни причини, требаше да го бранам јазикот како научно поле. И политичарите дека прават што сакат. Научната вистина ја знам и ќе кажам. Грците толку се организирани. Мислам, со 250 подписи пишуваат против мене, например, лично, испраќат по имейлови и така натаму. Треба, јас би рекол дека треба, например, македонската влада да троши пари да земат, мислам, реклами во највидните публикации, особено на англиски јазик, затоа што треба да признаваме дека англиски сепак е најглобалниот јазик. Во New York Times, цела страница за македонскиот јазик. Јас дури би учествувал доброволно во направување на таков текст. Мислам, наместо 10 милиони евра за некој огромна статуа во площадот, некој, наместо да ги бијат студентите, да ги трошат парите на доброто на Македонија. За некоја причина никогаш не се плашев. Се инатив. Кога бев во Бугарија еднаш, тоа беше овој 1300 години бугарската држава. Значи, кога влегле протоболгарите во Бугарија, ако. Јас бе поканет, дури добив орден за мојот придонес кон бугарскиот јазик, затоа што јас сум јазичар, јас работам со сите балкански јазици. И еден професор ме повика на неговата канцеларија и ме предупреди да не почнувам, да не продолжувам да ги споредувам македонскиот и бугарскиот јазик, иначе ќе станам персона нон грата во Бугарија. Во мојата родна земја, Америка, во еден грчки ресторан во Портланд, Орегон, заради едно недоразбирање, сгрешив и прозборив на македонски. И пронарод ни рече, бегајте од тука, иди напите се на друго место. Значи, јас бев изборкан, затоа што зборував еден јазик кој што не ми е мајчин јазик. Јас сум еврен, јас сум навикнат на антисемитизам, што исто така сум видел во Грција, да кажеме. Арно, ама, тоа ми беше прв пат да се чувствувам нешто многу чудно, само заради еден јазик кој што не е ниту мојот јазик, луѓе така да ме не сакат. Во 1992 година, професорот Фридман му напиша писмо на тогашниот американски председател Джордж Буш, во кое, меѓу другото, се вели: Македонија ги исполнува сите барања на Стејт Департментот за признавање. Грчките спротивставувања на признавањето се само параван зад кој се крие вистинската намера на Грција да го елиминира македонскиот национален идентитет.
Неоддамнешната промоција на абецедарот во Атина му даде право на лингвистот. Во научни средби има некои политички активисти кои што ќе велат: вие научници само учат, исцрпат од народот материјал и ништо не враќаат. А јас велам, со самото учење правиме добро за луѓето, учење на јазикот. И така се чувствам за кога се работи за македонскиот јазик. Значи, моето истражување е моето истражување. Дека тоа е одбрана на македонскиот јазик, мило ми е. Дека треба понекогаш и, мислам, погласно да го одбранам јазикот, заради грците главно, понекогаш заради бугарите. Тоа е тоа. Што ќе правиш? Јазикот е богатство на секоја нација, а за македонскиот, најмногу важиот и јазикот е столбот на идентитетот, вели професорот Фридман.